Косовската рампа за стоката од Србија им создала добивка на некои соседни земји, но и на најразвиените економии во светот, пишуваат српските медиуми. Струмичките бизнисмени пак велат дека сега е шансата да се позиционираат македонските производи на косовскиот пазар. Косовскиот пазар по обем е многу сличен на македонскиот, меѓутоа е пазар во раст. Значи, заради сите работи што се случува на Косово, се остави една празнина во лесната индустрија, лесно прехрамбената, лесно хемиската индустрија, така да нашите производни погони, нашите фирми треба да видат интересна шанса и добра шанса за раст на своите компании. Соработката Косово и Македонија е традиционална, уште од времето на бившите југословенски простори. Веруваат во нашите производи и ние имавме еден период кога уште се пронаоѓавме и со квалитативно и квантитативно и со капацитети, така да отворена е цело време отворена соработката, лесно се влегува, македонските производи лесно влегуваат, косовските граѓани ги барат нашите производи, веруваат во нив. Дури мислам, овие подобрени политички односи и релаксирани односи направија да уште полесно и економски се полесно се пенетрира на косовскиот пазар. Според податоците на кои се повикува весникот Блиц, Косово во февруари годинава го зголемило увозот за 13,4%, односно за 27 милиони евра во однос на февруари минатата година. Словенија направила највисок скок на извезената стока во однос на истиот период лани за 9,3 милиони евра. Втора била Македонија со зголемен извоз за 7 милиони евра. Следуваат Албанија и Турција со по 6, Германија и Кина со по 5, Хрватска со 1,5 и Црна Гора со 400 000 евра.